Тетовската градоначалничка ТУТ Рифи во основното училиште на инфрашери учествуваше на дебата со просветниот кадар и учениците за изнаоѓање начини како да се намали загадувањето, но и како да се намалат трошоците на училиштата во однос на грејењето. Инаку со истата цел, во ова училиште се поставени околу 56 клима инвертери. Ова училиште, значи, е првото училиште каде што комплетно се инсталираше доволниот број на инвертери, значи како што кажува директорот, над 50 на од нив, за да се покрие комплетно целиот објект, што значи дека ова училиште ќе има минимална емисија на штетни гасови, но исто така и видно ги намалува и трошоците за грејењето. Со исто темпо, значи, продолжуваме да постигнеме и кај другите јавни објекти и училишта, додека денешниот ден сакаме да го користиме, да со учениците малку дебатираме и во однос на градење повеќе свест, во однос на зачување на средината, имајќи го предвид фактот дека сите овие мерки што ги за кои се ангажираме нема да имаат вредност доколку самите граѓани, особено тие најмладите кои ова име период на учење, не научат дека имаме сите одговорност кон нашата средина. Од раководството на училиштето велат дека покрај поставувањето на инвертерите биле преземени и други мерки за заштеда на енергија. И пред 4 години ми е поставивме ги менјавме селични грла во целото училиште, уместо со овие кажете овие флуоресцентни светилки ставивме лед диоди каде што го преполовивме трошокот, значи трошокот на енергијава и со тие средства ми е секоја година кога планирамо настојуваме да ги десинираме за нагледни средства во училиштето. Исто така училиштето е сравнено со други попратни материјали, односно смарт табли и ред други работи за потребите на наставниците. Ова година ме сме во контакт со Холандска амбасада и со ЕВОН за поставање на фотоволтаични плочки во самото училиште. Освен ово училиште со поставени клима инвертери, комплетиран е објектот на подрачното основно училиште Братство Медјеника и спортски центар и три објекти на Општина Тетово.